Токму таа мониторинг програма која што ја спроведуваме е базата каде што можеме да ставиме акцент на ризичните производи по здравјето на луѓето или одредени несакани субстанции кои што може да се најдат во тие производи. И при ваквиот случај, сега, наредните 10 пратки задолжително од тој производител, од тој производ, задолжително се мострират. Со тоа ја докажуваме на безбедноста на храната и нормално докажуваме дека тој економски оператор се коригирал во своите постапки.